15 волонтери од Кочани ангажирани во пет различни области завршија со активностите во проектот Општинско корисна работа. Ангажманот од 6 месеци за нив не значеше само привремено вработување и финансиски профит, туку животно искуство и стекнување на вистински пријатели кои сѐ почесто не бараат помош, туку друштво. Осамени си. Морална поддршка. Сите тие имаат семејства кои што се повеќето вработени и затоа самотијата што ги убива на некој начин и се чувствуваат како отфрлени, ги тера да бараат луѓе со кои што ќе комуницираат. Јас имав едно многу убаво искуство. Бев кај шест луѓе, од тие досега немам слушнато некој лош збор, дури ме бараат и повеќе отколку што ми е задолжението. Освен на стари и изнемоштени лица, волонтерите работеа и со деца од предучилишна возраст. Искуството ми е, научија многу песнички, се здружија, створија другарство, значи запознаени се веќе, пола од нив веќе кренуваат во прво одделение, спремни. Една училница, ако може да се адаптира за секој, да постои таква училишна за едукативни центри, бидејќи многу деца не одат во градинки и социјалниот живот е малку недостапен, како да ви кажам, значи ние ги чуваме во едно стаклено ѕвоно дома, а веќе кога ги пуштаме на училиште и плачат и не знаат да се снајдат, да се социјализираат. Ангажираните лица работеа по 4 часа дневно секој работен ден и добиваа надоместок од 6200 денари. На локално ниво проектот го реализираат Центарот за социјални работи, Агенцијата за вработување и Здружението Благородна мисија и Општина Кочани. Видовме дека на многу луѓе е потребна поддршка и помош, во немање на доволно финансиски средства за да се овозможи во континуитет поддршка на тие лица, овој проект овозможи, значи, да и се понуди поддршка, односно помош на лицата на кои е потребна таа помош. Од друга страна, со помош на овој проект, дел од вас, значи сите вие имавте една добра прилика да можете да покажете дел од вашите способности. Финансиски проектот го поддржуваат UNDP и Министерството за труд и социјална политика.